Во Дебрчко на Восело без струја и вода, во Речиси руинирана куќа без храна и со само 1500 денари социјална помош, во тешки маки поминува животот на 61-годишната Менка Шибаковска. Сама заборавена од неблиските роднини и пријатели, живее на милоста на неколкуте комши и во селото кои знаат да ѝ подадат парча леп, но поголем дел од деновите ги поминува во глад. Сепак најголем проблем е струјата, која поради неплатен долг ја исклучила пред 2 месеци. Оттогаш живее во темница, нема ни свеќи затоа што нема пари да ги купи. Пришто немам пари, затоа ми исклучи. Имам 2 месеца. А како живеете? Во темница живеете? Да, во темница живеам. Немам пари ни свеќи да купам. Не се живи тама. Каде јади, каде не јади. Појде главна сто. За храна? Со смоја? Не, појде главна сто. Овие што се. Некош на 2 дена, некош на 3 дена јадам. Како што наближува зимата, стравот кај Менка станува се поголема од причина што откако ќе падне снег, селото во кое има едва и 10 жители е целосно парализирано, а без храна, струја и вода не знае како ќе може да преживее. Затоа испраќа апел до хуманите граѓани и новиот градоначалник да ѝ помогнат барем да ѝ се приклучи струја, за да може колку толку да функционира нормално. Ве молам, помогнете ми кој има добри луѓе и дали имат уште да постојат такви добри луѓе. Да ми помогне да ми се приклучи струјава и за храна. Се молам само струјава да ми се пуштит, а за гладвење ќе гладам. Само струјава се молам да ми се пуштит. Не ми е првпат јаке што гладва. Голдин ја гладвам вака. Каде јаден, а каде не јаден. Телевизија 24 се обрати и до новата локална самоуправа во Дебрца. Оттаму ветија дека од понеделник ќе го посетат домот на Менка и ќе се обидат да го решат проблемот. Инаку Шибаковска и претходно неколку пати се обраќала до надлежните органи и барала помош, но секогаш најдувала на затворени врати.